Check. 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 Ja, ale chyba, że to jest pewnie. Ja, ale on ma stan.
Vai ser osso do meu. Fica cá isto com a barbina da boca. Де панки беше он да ма. Озаса ли не заста на кој другите што заста на отпред. Леда Значи 2 минути имаш, не си една, него го нема тоа. Тоа е стройка у 13. Немецка 15. 15 минути. 15. Девеска. Хајде Девеска. Девеска. 17 минути. 25 и 17 минути. 17 и 2 минути.